во Дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледат. Работилница за управување со природни ресурси и прилагодување на животната средина кон влијанијата на климатските промени на тема механизми за справување со поплави во речни и езерски сливови. 29-годишната професорка по латински јазик од Битола Софија Бејковска Чачоровска сама рекреативно го преплива Охридското езеро. Во Дневников разговор со неа. 7 години од потонувањето на бродот Илинден во водите на Охридското езеро. Викендот во Куратица содржан не секојдневен настан Куратица Offroad Adventure, кој што собра над 100 учесници со 40 джипови и мотори. Пензионерите од Охрид и Дебрца по 6-ти пат во серија триумфираа на републичките спортски надпревари на пензионерите на Македонија. Во Охрид голем интересот кај децата за изучување на странски јазици во наставната програма. Од спортот издвојуваме. Во Струга се одржа ММА турнир во организација на познатиот кикбоксер Игор Лазаревски Чаки, а во Тетово започнува меѓународниот одбојкарски турнир на кој што ќе учествува и македонската одбојкарска репрезентација. Покрај овие во Дневников избор на вести од спортот, но и од светот. Во продолжение, еве ги трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Обука во Охрид, механизми за справување со поплави во речни и езерски сливови. Да се подсетиме, но да не се повтори, 7 години од потонување на бродот Илинден. Судир меѓу бегалци и мигранти во камп на грчкиот остров Лесбос. Останете со нас, почитување, првиот дневник на регионалната телевизија О2, ево 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Шумите и земјоделските насади ке не заштитат од ерозија на земјата и евентуални поплави во иднина во ситуации на тешки дождови, вели доктор Стивен Мекнулти од Американските шумски служби, кој што одржа предавање на тема «Механизми за справување со поплави во речни и езерски сливови». Организатор на оваа еднодневна работилница беше Регионалниот центар за животна средина за Централна и Источна Европа во Општина Охрид. Доктор Стивен Мекналти од Американските шумски служби во големата сала на Општина Охрид одржа предавање во склоп на работилницата за управување со природни ресурси и прилагодување на животната средина кон влијанијата на климатските промени, и тоа на тема механизми за справување со поплави во речни односно езерски сливови. На ова работилница разговараме на две теми, и тоа. Првата беше за климатските промени, а втората за влошување на истите и како би се заштитиле за време на природна непогода. Доктор Мекналти вели дека климатските промени се комплицирани, што значи дека тие секогаш се променуваат. Се променувале во минатото и ќе се менуваат и во иднина. Она што можеме ние да го направиме, да превземеме мерки во смисла на пошумување и садење на повеќе дрвја, кои би ја задржале земјата за да не се случи ерозија при силни дождови. Исто така, насадите во земјоделството би можеле да спречат ерозија, односно лизгање на земиштето, при тешки дождови и би се спречила поплава. Секогаш ќе имаме дожд, а некогаш со климатските промени ќе врне многу силно, па ќе имаме поплави, како например она во Скопје. Она што можеме ние да го направиме е да преземеме мерки сега, а не подоцна кога би не чинело многу повеќе, додава доктор Стивен Мекналти. Битолчанката Софија Бејковска Чачоровска во текот на вчерашниот ден по 10,5 часа поминати во вода го преплива Охридското езеро во должина од 30 километри. Повеќе на оваа тема и за незиниот подвиг, колешката Ана Трајчевска разговараше со Софија како и со незиниот тренер Кире Марков.
29 годишната Софија Бековска Чачоровска го преплива Охридското езеро во должина од 30 километри. Таа во текот на вчерашниот ден уште од раните утрински часови тргна од Свети Наум и по 10 и пол часови поминати во вода, а пристигна на својата цел во Охрид. Токму за овој успех во денешното информативно издание на телевизија Мега разговараме токму со Софија. Здраво пред се, да ти честитам за овој голем успех што го постигна. Како се чувствуваш? Малку изморена, здраво право на сите. Фала за честитењето. Малку се чувствувам изморена, нормално, после 10 и половина часа. Но радоста ми е стварно голема. Уште сум збунета, уште не можам да поверувам дека си остварив нели целото дете што си имам зацртано, кое мислев дека секоја година кога што нели сум повозрасна дека нема да ја остварам, дека ќе ми остане само желба. Но ова лето некако се ангажира повеќе и се решив. Така што колку и да сум уморна, сум многу посреќна отколку што сум уморна. Така, кажавме дека 10 и половина часа го пливавте Охридското езеро должина од 30 километри. Беше ли тешко и дали имаше моменти, кризни моменти кога чувствувавте дека тоа е тоа, или може би почувствувавте дека нема да го допливате до крај, или бевте цврсто убедени во вашата одлука дека ова е тој момент кога мора да ја остварите ете целта, како што кажавте, која што имавте уште од мали ноза? Вака, првично кога тргнав, првите, еве да речеме околу 17, 18, може би 20 километри бев постојано насмејана и издржував постојано. Дури ги прашував луѓето на кајчето дали се добро, дали се чувствуваат добро. Кога ќе застанавме, бидејќи на секој 20-30 минути требаше и храна да ме, мислам, на маратонците им се дава храна во чаша. Така што бев добра, но подоцна ме фати на криза, бидејќи долго време бев во вода. Некаде на кој 8-7 километри пред крајот, се велев, значи сега толку исплива и се ќе се откажеш, но многу повеќе мислев и на другите луѓе кои што ми даваат цело лето поддршка, исто така си мислев и на желбата и нели она што цело време ми беше иницијативата за да се направи покриен базен, за апел до јавноста дека нас ни треба во битола затворен базен, па беше поголема желбата да стигнам до целта отколку кризата која ме фати за да престанам да пливам. А нормално дека постојат такви кризи и дека има моменти кои ќе се речеш доста, не можам повеќе, но се издржува. И многу важна поддршката од кајчето, кое што ако немав таква поддршка од кајчето, немаше да можам да издржам. Чичко Кира, тренерот, постојано ме бодреше, знај, бидејќи е тренер, знај како е кога ќе пратиш маратонец, дека мораш цело време да му зборуваш, ајде, за да издржи. Исто ми беа многу голема поддршка и сопругот и таткото што беа со мене во кајчето, заради тоа што пак ми се многу блиски луѓе кои што е важно да се покрајте во такви моменти. Добар ден и за вас, пред се верувам дека сте посебни, горди на овој успех кој што го постигна Софија. Добар ден и поздрав, многу благодарам те, да кажем и некоку зборчина за овој маратон. Јас кога долги години се занимавам со маратонско допивање, исто така сум и долг години со маратонците, интернационалните маратонци, така да беше ова година посебна година каде што ете Софи изрази желба да го исплива маратонот. Сигурно со тие кратки припреми, но јас сум задоволен од тоа. Го испливавме маратонот, му кажавме на Битола, дека и Битола има една дъв. И дека понатака ќе дојдат млади луѓе кои што ете по патот на Софија ќе почнат да се занимаваат со тој спорт. Ке ти посакам уште еднаш премногу успес и Битола е горда на тебе. Фала ви многу, фала, поздрави до сите што ме поддржуваа и во Битола и надвор од Битола. Поздрав до сите што ме поддржуваа и во Кајчињата, која дори пливав, заради тоа што е многу важно и од бродовите, луѓето што ми довекуваат од плажите. Не можев сите да ги слушам, не можев сите да ги поздравам, затоа еве сега ги поздравувам. Фала ви многу и се надевам дека уште многу млади деца
ќе се занимаваат со овој спорт и ќе остваруваат уште поголеми успеси од моите. Ова е само почеток за битола, посебно е за женскиот пул, пошто сум прва битолчанка. Се надам дека ќе има други битолчанки поуспешни од мене кои ќе го спливаат во Охридскиот маратон. Седум години од потонувањето на бродот Илинден во водите на Охридското езеро. Во оваа најголема бродска несреќа во историјата на пловидбата на Охридското езеро, животот го загубија 15 лица туристи од соседна Бугарија. Како и секоја година, така и оваа, делегација на Општина Охрид, представници од капетанијата на пристаништата на Република Македонија, како и делегација од Бугарското културно-информативниот центар, кој што е со седиште во Скопје, положија свежо цвеќе пред спомен плочата поставена на градскиот кеј во Охрид. Се навршија 7 години од потонувањето на бродот Илинден во Охридското езеро. Во бродската несреќа животот го загубија 15 лица бугарски државјани. По тој повод делегации на Општина Охрид, на Сдруженијето на граѓани 5 септември, како и представници од Бугарскиот културно-информативен центар од Скопје, положија свежо цвеќе пред спомен плочата на жртвите во несреќата, поставена на градскиот кеј во Охрид. Денешниот ден го посетуваме да се подсетиме на оние 15 луѓе бугарски туристи кои што го загубија за жал животот во водите на Охридското езеро. Сочувствуваме со нивните семејства и ветуваме на некој начин дека ова и ваквите несреќи треба да опоменуваат, да се подсетуваме ги тоа неповторно и да се случуваат. Директорката на Бугарскиот културно-информативен центар во Скопје, Светлана Славова, изрази благодарност до Општина Охрид за почитта што им се оддава на загинатите бугарски туристи. Сека година на този ден оддаваме почит на... Секоја година на овој ден оддаваме почит на сите невини луѓе кои загинаа и се обидуваме да не ги заборавиме. Огромна благодарност до Општина Охрид за вниманието и подигнувањето на спомен обележјето, со што им се оддава огромна почит на сите загинати луѓе. Капетанот на капетанијата на пристаништа на Република Македонија Горан Устјановски истакна дека ова е ден на трагедија не само за нашите соседи од Бугарија и нивните семејства, туку и за градот Охрид. Тој истакна дека овој настан не поттикнува да ги елиминираме сите недостатоци и да се стремиме кон подобрување на пловидбата. Ги подигнуваме и техничките стандарди преку воспоставување на построги правила и прописи при техничките прегледи на бродовите, пловните објекти и така натака. Исто така мониторинг на езерото сега преку радарите и нормално преку контролата, она што се вика проактивно работење, кога секој еден учесник во внатрешната пловидба треба да биде секогаш контролиран, односно да капетанијата како служба, односно капетанијата како дел од Министерство на транспорт, секогаш биде еден своевиден партнер во безбедноста со сите учесници во внатрешната пловидба. Само на тој начин можеме да постигнеме поголема безбедност. Потонувањето на бродот Илинден се случи на 5 септември во 2009 година во 10 часот и 30 минути. Во бродот се превезуваа 57 патници, а истиот се обраќаше на релација од Охрид за Свети Наум. Несреќата се случи на околу 250 километри оддалеченост од брегот на езерото, кај автокампот Елешец. Капетанот кој управуваше со бродот беше приведен уште на самиот ден и беше осуден на една година затвор. Ова беше најголемата бродска несреќа во историјата на пловидбата на Охридското езеро. Курадица ги задоволи потребите од адреналинско возење. Викендов се одржа не секој дневниот настан Курадица Offroad Adventure, кој што собра над 100 учесници со 40 джипови и мотори. Патеката која се возеше во еден круг изнесуваше 50 километри, а потоа следуваше првата кружна адреналинска стаза, која е прва во Македонија од ваков вид, наменета за екстремно возење, а беше направена специјално за овој повод. Адреналинската стаза за екстремно возење е прва во Македонија и изнесува 1500 метри. На сите учесници од страна на организаторот на настанот им беа доделени благодарници, а како најдобар во возењето беше охриѓанецот Гјоко Кочески со својот джип. Дополнително настанот беше збогатен со скара, пијалок и добра забава. Целиот настан беше реализиран над Куратица, кај местноста Викана Тина на 1400 метри надморска височина. Учесниците изразија огромно задоволство како од патеката, така и од целосната организација.
Собранието ќе се распушти на 12 октомври. Јавниот увид на избирачкиот список ќе биде можен од 27 октомври до 16 ноември, кога тој и официјално ќе се затвори. Државната изборна комисија соопшти дека избирачкиот список кој што има 1.770.736 граѓани со право на глас, само 9.392 избирачи помалку од парламентарните избори во 2014 година, го доставила до сите политички партии на 30 август. Јавниот увид во списокот ќе биде можен од 27 октомври до 16 ноември, кога тој и официјално ќе се затвори. Откако беше утврден 11 декември како датум за предвремените парламентарни избори, Собранието на Македонија треба да се распушти на 12 октомври и тогаш официјално да ги распишат изборите. Изборната кампања пак ќе почне на 21 ноември. Пензионерите од Охрид и Деврца по шести пат во серија триумфираа на републичките спортски надпревари на пензионерите на Македонија, кои што се одржаа на 3 септември во Радовиш. Со оваа победа на републичко ниво тие го освоија трајниот пехар, кој што се доделува за 3 победи во серија. Со 96 поени, Сдруженијето на пензионери на Охрид и Деврца беа прогласени за републички прваци на републичките спортски надпревари на пензионерите на Македонија, кои се одржаа на 3 септември во Радовиш. Сдруженијето на пензионери од нашиот регион, со 16 представници од своите редови, го освои трајниот пехар во конкуренција од 500 пензионери од вкупно 20 сдруженија. Нашево сдружение е последни пат првак на овие пензионерски спортски натрени, а 6 пати едно подруго, што значи имаме на овие 6 години усвоено 2 пекари, кои што ги гледате една и друга и страна, овие беа преодни, а сега прерасна во трајна собственост на наше одружение. Благица Маркулеска, која оваа година беше најдобра во дисциплината 60 метри трчање во женска конкуренција, истакна дека на овие надпревари учествува од 2005 година, а досега освоила 7 златни медали, како и една сребрена и една бронзена. Ова година, мислам, златната медалја ќе ја паметам најпојке, зашто го освоивме по втор пат пехарот и сета борба, сите вложувања што ги дадовме беше за да го освоиме повтор пат пехарот. Како најдобар стрелец во женска конкуренција со најмногу освоени круга, повтор пат досега беше прогласена Снежена Милошевска, за што и беше врачен и посебен пехар, а беа освоени повеќе златни и сребрени медали. Освоени се 3 златни медали, јас ке ги назначам, а тоа се во стрелјаштво, во женска конкуренција, со кој што имаше и најдобар стрелец, кој што доби посебен пехар. Во женска конкуренција исто така имавме златен медал, Благица Маркулева, кој што го освои по 7-ми пат на сите овие досегашни надпревари, што е единствен случај во републиката на овие надпревари. А секако тука и Блаже Стравиновска, кој што во трчање над 60 години го освои златниот медал. Голем придонес за првото место во генералниот пласман дадоа уште и Миралем Билаловик, Верица Пулеска и Јонка Јоноска. Сдруженијето на пензионери од Охрид и Деврца е едно од најорганизираните сдруженија во Македонија со свој лекарски тим, кој се грижи за здравјето на надпреварувачите кои доминираат во земјата. Па досега никогаш не се случило да има некоја повреда на овие надпревари, велат од сдруженијето. На втората позиција со 88 бодови заврши екипата од Прилеп, а на третата се пласираше Тетово со 82 бодови. На републичкиот надпревар се одбележа јубилеот 70 години од оформувањето на Сојузот на пензионери во Македонија. Високо стандардизираните програми по странски јазик не им се доволни на охридските дечиња, кои што и покрај редовната настава во училиште пројавуваат голем интерес за изучување на странски јазик и надвор од неа. Според информациите, и понатаму во водство е англискиот, а веднаш по него германскиот како втор јазик, кој што примамува голем број помали и повозрастни ученици заинтересирани за негово изучување.
И покрај обемните програми за изучување на странски јазици низ училиштата, охридските дечиња пројавуваат голем интерес и потреба за изучување на странски јазици во наставната програма. Љубинка Јанева Дуковска, раководител на приватно училиште, вели дека дечињата најчесто доаѓаат интензивно за изучување на јазик пред контролни тестирања, а голем е процентот и на талентирани деца кои имаат желба за надградување на знаењата на повисоки нивоа. Дечињата имаат потреба, значи изучуваат, како што се знае, на училиште има задолжително, значи прв странски јазик, англиски, веќе во шесто одделение и германскиот, но тие мал број имаат интерес да си го надоградат знаењето, но повеќето доаѓаат бидејќи осеќаат некоја тешкотија на училиште, нема доволно време да ги совладаат наставните содржини, па имаат тестови. Претежно најмногу интересот е заради наставната програма. Меѓутоа има и талентирани дечиња што доаѓаат да си го надоградат своето знаење. Значи зависи за која категорија на деца станува збор. Според Дуковска и понатаму најголем е интересот за изучување на англискиот јазик. Засега на второ место по бараност е германскиот, па веднаш после него се италијанскиот и францускиот. Најмногу интерес имаме за англискиот јазик, а веќе во последниве години голем интерес имаме и за германскиот јазик. Тоа се кај дечињата, се кај возрастните, ако ве интересира, значи кај возрастните моментално најмногу баран ни е германскиот јазик. Кај дечињава можам слободно да кажам, кај децава дека најголем интерес имаме за англискиот јазик. Како втор јазик можам да го кажам германскиот, значи во моментов. Имаме дечиња што ги посетуваат и двата јазици. Значи интересно име, значи некој доаѓа заради наставната програма на училиште, но имаме и доста дечиња што доаѓаат и да се надоградат. На пример англискиот и германскиот јазик се многу поврзани, од иста група на јазици потекнуваат, како што знаеме, и многу им е олеснително. Значи ако детето има добра основа со англискиот јазик, ќе му биде многу полесно и со изучување на германскиот јазик. Со вакво темпо на образование, Македонија и Охрид го очекува учена младина, која влева надеж дека ќе има подобро утре за сите обштествени слоеви. Во Острога вчера вечер за прв пат се одржа мама турнир со две воведни и три главни борби во кои што учество зедоа најдобрите кикбоксери од Струга, Битола, Прилеп и Кавадарци. Организатор е познатиот кикбоксер Игор Лазаревски Чаке од Струга. Вчера вечер во Струга се одржа ММА турнир со две воведни и три главни борби. Овој турнир во Струга се одржува по прв пат, а организаторот Игор Лазаревски Чаки се надава дека истиот во иднина ќе прирасне во традиција, ако се земе в предвид големата пријавеност на учесниците и одличниот фидбек од публиката за надпреварите од ваков тип. Во кафезот синоќа се сретна Мирза Сендич и Блаже Дардов, кои успеа да го совлада својот против и да излезе како победник од кафесот. Филип Божиновски го совлада Хајрудин Сендич, а во главната и најжестока борба која примами силни овации од присутните, помеѓу Игор Лазаревски и Мартин Трајковски, победата ја однесе Трајковски. Вечерас организираме ММА турнир за прв пат во Струга и се надеваме дека ќе прерасни во традиционален. Имаме три борби. Најдобрите такмичари од Македонија, профи правила. Имаме една борба с девојки и една аматерска со целосна опрема. Од вечерва имаме три профи борби, а две борби се на минус 77 кила. И е главната борба, ние на минус 100 кила. Инаку на турнирот учество земаа најдобрите кикбоксери од Струга, Битола, Прилеп и Кавадарци, кои приредија вистински спектакл за многобројната публика, која со големи овации ги поздравуваше над преварувачите. Интересен дел на турнирот беше борбата помеѓу двете девојки, кои успеа да ги окупираат многобројните погледи и внимание на припадниците од посилниот пол.
Семејството Хаджилјовски од Тетово и македонската одбојкарска репрезентација и годинава по 40-ти пат се организатори на меѓународниот меморијален турнир Бранко Хаджилјовски Чајка. На турнирот ќе учествува и македонската одбојкарска репрезентација, како и одбојкарските клубови Црвена Звезда од Србија и турски Мили Пјанго. Првиот натпревар е закажан за утре со почеток во 18 часот. Со надпреварот помеѓу екипите на Македонија и турски Мили Пјанго, утре започнува 40-тиот меморијален турнир во чест на спортскиот работник од Тетово Бранко Чајка. Годинава учествуваат три екипи, домашната одбојкарска селекција и гостите од Србија и Турција. Заедно се трудиме да овој турнир го одржиме на ниво достоинствено за ликот и делото на човекот на кој е посветен овој турнир. И оваа година, значи, го правиме турнирот да биде меѓународно посилен од изминатите години. Оваа година имаме две екипи, едната Мили Пјанго од Турција и Црвена Звезда од Белград. Покрај нив и нашата репрезентација на Македонија, воедно овој турнир 40-ти поред го ставаме во интерес и во корист на нашата одбојкарска репрезентација да биде на некој начин припремна за квалификациите за Европското првенство. Значи, одма наредната недела после тоа се заминува со нашата репрезентација на квалификација во Романија, потоа во Чешка, и ова е последен тест за нашата репрезентација пред квалифицираните надпревари. Како што потенцира директорот, и јас би ги повикнал сите љубеници на одбојката да овие три дена дојдат во Тетово со надеж дека ќе присуствуваат на навистина многу квалитетни надпревари, и се надевам дека навистина овој пат ќе биде празник на одбојката во овие три дена. За очекувањата и квалитетот на ово одбојкарско надпреварување, на денешната пресконференција говореше и директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески. Годинава славиме еден голем јубилеј, 40 години од овој меѓународен турнир, кој што во својата историја, од самиот свој почеток, од далечната 75-та година, до сега се нема одржано само два пати, тоа од оправдани причини. Првиот пат е во 1979 година поради големите поплави и вториот пат е во 2001 година поради вооружениот конфликт. Ја користам еве оваа прилика јавно да им се заблагодарам, но и да им честитам на семејството Хаджилјовски за целокупниот ангажман што го прават во организацијата на овој голем турнир, бидејќи верувајте да станува збор за еден од најстарите и најдолгите по традиција спортски манифестации во Република Македонија. Во изминатите 10 години, овој турнир е посветуван на една македонска одбојкарска екипа, годинава. Тоа ќе биде уште еден тест за македонската репрезентација. У задни 10 години овој турнир стално се става во функција на некоја од репрезентациите, дали е тоа сениорска, дали е младинска, дали е женска и така натаму. И од таа страна благодарност на Федерацијата до Ивици и до неговото семејство. Нас оваа година не чекаат тешки квалификации, сите знаете дека веќе наредниот викенд идеме во Крајова, прв турнир, Романија, Естонија и Чешка. Задвенели сме во Јаблонце во Чешка. Втор турнир, само првакот од оваа група F, кај што сме ние, иде директно на Европско првенство, второ пласираниот иде во Бараш. Ние се надејаме дека ќе смогнеме сили, ќе успееме сите проблеми што ги имавме од почеток на подготовките да ги надминеме и да се пласираме на самата завршница директно или макар да преку бараж го оствариме тоа право. Од проста причина што е тоа сон на овие генерации што веќе 10 години играат заедно и нормално на раководството што стои зад нив. Благодарам уште еднаш и се гледаме во Тетово. 40-тиот одбојкарски турнир Меморијал Бранко Хаджилјовски Чајка ќе се игра во салата на медицинското училиште Никола Штејн во Тетово во следните три дена. Надпреварите започнуваат во 18 часот, а организаторот, поканата за бодрење на екипите, ја упати до сите љубители на одбојката. Почнувајќи од вечерва и во текот на ноќта кон вторник, па се до крајот на неделата, територијата на Македонија ќе биде под влијание на серија влажни воздушни бранови од Медитеранот.
Поради тоа се очекува чести врнежи од дожд, кои што ќе ги има над целата територија на Македонија. На повеќе места врнежите ќе бидат обилни и се очекува поголема количина на наврнат воден талог. Локално процесите ќе бидат интензивни во форма на невреме, проследено со обилни врнежи од дожд, електрични празнења и засилен ветер. Според најавите, од утре температурите ќе бидат во големо опаѓање, дури за повеќе од 10 степени. Следува од два метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.